8 ноември е ден од големо значење за Штипјани. Денес Штип слави 72 години од ослободувањето на градот. По тој повод се одржа свечена седница на Советот на општината, на која свое обраќање имаше градоначалникот примариус магистер Илчо Захариев. Ако 1944 година ние Штип го затекнавме со град кој има помалку жители од 1941 година, ако градот го затекнавме со едно мало без жители, тоа е еврејското мало, каде нашите евреи 535 завршија во концентрационите логори на фашистичка Германија. Ако ги дадоа своите животи нашите херои од Долани, од селото Драгоево, од селото Селц, Судик и сите оние кои беа стрелани, од селото Крупиште, кој беше изгорено до темел, лично мислам дека генерациите кои денеска сме овде, мораме постојано да мислиме на таа историја, затоа што тешко се формира држава. На свечената седница беше доделена 8-ноемвриската награда на јавното предпријатие ИСАР за сиот ангажман во изминатите 4 години. Оваа година, голема чест ја имаме да ја добиеме 8-ноемвриската награда, да бидеме носители на едно вакво големо признание за јавното предпријатие, чест, но истовремено и голема обврска, сите активности со кои што јавното предпријатие се бави, да ги продолжиме со ист интензитет, дури и посилно. Покрај наградата 8 ноември врачени беа и 8-ноемвриските признанија на истакнати граѓани кои со својата работа го афирмираа градот. Признанија добија Националната установа Универзитетска библиотека Гоце Делчев, Службата за итна медицинска помош, приватната компанија Семак Фешан и дуото Грациозо. Почестени сме и од градоначалникот и од Советот на општината затоа што по повод 70 години успешно постоење и функционирање на нашата национална установа и Универзитетска библиотека го добиваме ова признание. Инаку пред 40 години библиотеката ја има добиено 8-ноемвриската награда за проектното решение за изгледот на самиот објект, меѓутоа ова многу ни значи. Оваа награда ја посветуваме пред се на нашите читатели, затоа што ние постоиме за нив, секако на целиот тим од библиотеката и на сите мои претходници. Ова е една голема благодарност за нас, воедно како служба на итната медицинска помош и вработените со раководниот сектор во здравниот дом Штип. Оваа награда представува за нас еден дополнителен стимул да можеме да ги извршуваме подобро нашите работни задачи. Навистина ни значи оваа награда, голема благодарност до градоначалникот на град Штип и Советот на општината кои ни имаат целосно добрба во нас и ни ја додели оваа награда во областа на културата за афирмација на оваа општина надвор низ другите градови, но и надвор од републиката. Ние годинава и изминатите години имавме чест да настапиме на сцените низ Австрија, Словенија, Шпанија, Италија, дури стигнавме до континентот Африка, имавме турнеа низ Мароко, каде што имавме неверојатни концерти и годинава се надеваме ќе продолжиме исто така да ја оправдаме наградата и да наставиме во уште повеќе вакви настапи, фестивали и концерти. Изминати 2 години учествуваме на Штипско културно лето. Се надеваме дека и ова година ќе се представиме со изморедна програма. Одбележувањето на денот на ослободувањето заврши со промовирање на новите доктори на науки на Митровденските средби во Националната установа Универзитетска библиотека Гоце Делчев Штип.